Prvi od delov debatata ги чувме, ако може да се каже така, обштите насоки и обштите заклучоци од оваа анализа. Во овој втор дел ќе одиме малку подиректно во оние инструменти кои што треба да значат парламентарна контрола над владата, тоа се претеничките прашања, анкетните и работните тела, собраниските канал и буџетската контрола. Тука ќе ги вметнеме и интерпелацијата за работата на владата, надзорните работни тела, како и автентичното толкување на законите. Сакам да им се заблагодарам на тројцата од петтемина што требаше да бидат поведничари во овој дел. И благодарам на господин Тито Петковски, господја Весна Бендерски и господин Александар Новаковски што се тука со нас. Јас сум разочаран, но не сум изненаден од отсутството на Благородна Дулич и на Сузана Селију. Не сум изненаден токму поради овие теми кои што сега ќе ги дебатираме. Јас, како повеќегодишен собраниски известувач, имав желба да присуствувам на претеничките прашања најмногу од сите седници на парламентот, освен некои нели наменски шишки, затоа што таму се водеше и се води вистинската битка за тоа што се случува и како се одвиваат работите во државата. Но месеци наназад, ако не и години, овој инструмент како да губи на значење. Тука морам да споменам еден коментар на колегата Бедри во септемвриските претенички прашања кога се врати од седница. Вели ме како помина, тој вели никој никого не слуша. Значи поразителен факт. Не да зборуваше за проблемот што се појавува на седницата за претенички прашања, пред се на време што се губи со заостанатите претенички прашања и со писмените одговори, пракса стана премиерот да доцни на седницата на претенички прашања, некогаш и по еден час, а новина е тоа што ДПАНА назад месеци бара процедурални интервенции, па се губи уште еден час, така што од 6 часа, колку што треба да биде ефективната седница, веројатно се сведува само на 3. Поради тоа што првиот поведничар во овој дел, господин Тито Петковски, е и председател на комисијата која врши надзор на спроведувањето на мерките за следење на комуникациите од МВР и одбрана, јас би сакал во овој прв дел, значи, да ги вкрстам овие две теми, веројатно подоцна ќе добиеме тек и на другите теми, како што се анкетните комисии, автентичните толкувања и работата на Собраницкиот канал. Во однос на тоа се констатира дека Комисијата за надзор на спроведување на следењето на комуникациите во годишниот извештај за 2011 година, значи го цитирам извештајот и анализата на Институтот Отворено Обштество, вели дека на ниту една од одржаните седници на комисијата не присуствувала министерката за внатрешни работи или представници овластени од неа, иако биле уредно поканети. И во овој дел се гледа колкава била моќта на комисијата. Имаше еден обид оваа работа со следењето на комуникациите да се исправи со изгласување на предлог закон за полициски омбудсман, тоа е уште тазе работа која што беше пред неколку месеци, но ни тоа не помина. Господине Петковски, сега ви го давам вам зборот, значи, за образложение и за нудење решение, како може да се подобрат претеничките прашања, интерпелацијата, та не може да се подобри, освен ако некоја влада сама реши да падне или да не падне, и подобрување на работата на Комисијата за надзор, затоа што дефинитивно од анализата се гледа дека моќта е ослабена, а тука може секако да ги допрете и работите на агенциите за надзор над УБК и над агенцијата за разузнавање, кои што исто така се покажа изминатите години дека имаат игнорантски однос кон собранието. Повелете. Благодарам.
Благодарам и на поканата да бидам присутен денес овде. Пред да кажам нешто врска со темата, дозволете една мала дигресија. Дека ни треба, дека е необходен диалог меѓу политичките партии, тоа е повеќе од сигурно. Дека во сите напори на Фондацијата Отворено Обштество и другите невладини организации не успеа да доведат нити премиерот, нити потпредседателите, нити министрите, исто така е факт. Сакам на Владе Милчин, честитајте му ги овие и на Фондацијата Отворено Обштество 20 години и со желба и натаму да постојат и обстојуваат пред се заради македонското обштество и желбата и напорите да направено такво обштество, за да ги мотивира овие владата да дојда да се обиде нешто со пари, бидејќи без пари кај нив ништо не видно. Тие реагират единствено на пари, ако господин Джордж Сорос дозволи таква работа, така викат, нешто што не може со малку пари, може да се постигне со многу пари. Значи, ако дозволи, ја се надевам дека тогаш може би ќе ги видиме на едно соочување, на размена на мислење, на борба на мислење, а не да се кријат и особено се јавуваат кај медиумите во доцните вечерни часови, негде после 10 часо, дали кај Миленко или кај Томич или кај Јади Бурек, Јанко и така натаму. Сакам, пред да почнам исто така, да ви кажам едно лично искуство. Значи, јас сум пратеник од првиот состав на поетје партиското македонско собрание и ако правам некоја компарација, ако нешто ви значи, дека тоа беше првиот состав 90-та година беше најдобриот според мене, а овој последниот е најлошиот состав во функционирањето на собранието. Тука има многу подпрашања зошто е тоа така, но ја нема нити можност, нити е прилика тоа сега да го елаборирам. Само ќе кажам дека во тој првиот состав, ние, пратениците од тој прв состав, бевме свесни дека учествуваме во градењето на нешто значено. Дека се удира темелите на македонската држава, на едно ново поетје партиско обштество и чувството на лична одговорност беше многу изразено, а и политичките партии уште идеолошки почна да се профилира, да се создава, да се раѓаат повеќе партии. Толку, во некоја друга прилика, може би за сите тие прашања, зошто е тоа така. И зошто ни е состојбата ваква, која разговараме за парламентарната контрола, јас сакам исто така мојето мислење да ви го пренесам. Дека во услови кога имате авторитарна власт, мислам дека илузорно да говориме за парламентарна демократија и за уште помалку пак да говориме за парламентарна контрола врз извршната власт. Една од причините и ова за која што говорев пред малку. Еден човек кој многу го почитувам, во една прилика ми рече, сега е покоен професор на правен факултет, професор Христов, велеше дека за македонското општество важи како и во целиот свет, најтешки се првите 100 години. За да се профилира една нација, треба еден период од 100 години, а да се адаптира една демократија, исто така треба еден период од 100 години. Кој ќе преживе, ќе прикажу. Значи, јас не верувам дека ние денес можеме да разговараме во Република Македонија за контрола, парламентарна контрола врз извршната власт. Од многу, а една од тие главни причини. Значи, ни треба традиција, ни треба политичка култура. И колку да биде излитена фразата, јас лично мислам и врз основа на собственото искуство дека тоа се стекнува, ние можеме да градиме демократија само со луѓе кои што имаат таква свест. Луѓе кои што имаат авторитарна свест не може да имплементира демократија. Авторитарен лидер на политичка партија не може да очекува утре да гради демократија. Тој ќе продолжи така да работи како што работи во партијата. Значи политичката култура, традицијата се многу, многу важни елементи во градењето на демократијата. Бидејќи од мене се очекува да кажам нешто повеќе околу овие еве Стојан ме прозва по две теми многу конкретно и околу пратеничките прашања и другите инструменти на политичка контрола и особено околу функционирањето на комисијата што ја водам, а тоа е комисија за надзор врз следењето на комуникациите од страна на Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана. Да кажам дека во сите овие изминати години пратеничкото прашање како инструмент на политичка контрола не било до таа мерка деволвирано никош. Само ќе ви кажа еден пример. Беа тука спомнати и елаборирани прашања некои, близко до пратеничките прашања некои теми.
Значи, после 20 години на парламентарна демократија, ние имаме состојба кога власта не сака да разговара со пратеницата, не сака ни со вас да разговара, не сака со новинари, не сака ни со пратеница. Разговара со новинари, меѓутоа, нивните условно речи. Дека најдо инструмент како до крај да го компромитират пратеничкото праше. Па на предходната седница, не на овој четврток, нели еднаш месечно се постуват пратенички прашања, сега имате такви механизми, власта ќе се договори со некој да постави во писмена форма околу 15-20 прашања, минатата седница имаше 15 прашања од еден пратеник, и тој пратеник има право да постави додатно прашање. На дополнителното прашање министерот има право да одговара уште 10 минути. Може замислите, еден пратеник од парламентарното мнозинство, Владко Ѓорчев конкретно, излегува на говорница, поставува три пратенички прашања, две до министерот и еден до премиерот и две до еден министер. Премиерот и министрите одговарат по 10 минути, Владко поставува на сите прашања дополнително прашање, па уште 10 минути, са час и половина, собранието беше соочено со фактот дека се одговара на пратеничките прашања на еден пратеник. Јас обично сакам да поставувам пратенички прашања, да полемизирам особено со премиерот, и ми беше невозможно во последните прилики кога се поставува пратенички прашања, по редоследо што однапред го договараме, бев четврти и може да мислите не дојдов на ред. А некој се поставувале пратенички прашања, се исцрпуваат пратениците кои имаат желба да поставуваат пратенички прашања, па завршува седницата порано. Сега ние не можеме да дојдеме до четвртиот или петиот пратеник во поставувањето на пратеничките прашања. Говорам, ни еден инструмент кој што преку кој најдобро може да се отслика колку владата владее со состојбите, колку министерот владее во својот ресор и колку опозицијата е наоружена да се спротивстави, односно во нудењето на друга алтернатива. Анкетните комисии, како исто така инструмент на политичка контрола, мислам дека се уште повеќе покомпромитирани. Ниту една анкетна комисија за овие 21 година не си ја завршила својата работа. Да си ја заврши работа во смисла да поднесе извештај, да побара политичка одговорност и да следи политичка одговорност за она што е превземено. Постојаната анкетна комисија има други, говорам за овие адхок комисии. Постојаната анкетна комисија, се надевам мојата колешка нешто повеќе и на таа тема ќе каже, не сакам да одземам време за тоа. А другиот инструмент, следниот, интерпелација за работа на министер, исто така не се случило за овие 20 години, освен ако не посака парламентарното мнозинство. И се случи и последниот инструмент во овој дел на собранието што му стои на располагање, гласање за недоверба на владата, се случи само на првата влада, така наречена експертска влада на Никола Клјусев. После две години се изгласа недоверба затоа што никој не ја чувствуваше за своја. Немаше ниту една политичка партија мнозинство во парламентот и таа влада беше влада условно речено така, на некоја широка коалиција, но дефинитивно при гласањето и самиот Клјусев беше изненаден колку него подржуваат во собранието. Од едноставна причина што ниту една политичка партија немаше доминантна позиција. И за несреќа на нашиот политички систем и за демократијата, за тие полоши денови следеа од како имаме веќе политички влади, а најлошото се случува тогаш кога една политичка партија има доминантна позиција во парламентот. Тогаш, затоа и говорам ова што денес се случува во Македонија. И нешто конкретно, бидејќи ми ограничено времето, околу она што се случува во комисијата што ја водам во собранието. Направивме обид преку еден проблем на еден лидер на политичка партија да видиме колку е резистентен тој систем на контрола. Сакам да ви признам јавно дека тој не постои и не може да постои, не може да функционира во наши услови. Во денешни услови, инструментот за политичка контрола врз извршната власт. Јас тоа ви кажам од собствено искуство, бидејќи покренавме по словото на законот можност да ставиме на јавност, на критика министерот која злоупотребува својата функција, а припаѓа на една влада која што до крај диктира услови в македонското општество, да се соочи со реалност. Дали уставната позиција, односно
позицијата на комисијата за надзор на работа над следењето на комуникациите може да функционира доколку не постои политичка воља. Се испостави дека нема шанса. Ако владеачката партија не е подготвена да стави на располагање или да се стави на располагање преку незините луѓе кои што се во партија, во владата, во министерството или во дирекцијата, управата за државна безбедност и така натаму, и разузнувањето, агенцијата за разузнување, не може да се говори за можност за некој надзор на следење на комуникација. Тоа е големиот хендикеп. Значи, најголемиот недостаток практично е отсутство на политичка волја на власта да биде контролирана. Вториот дефект голем е отсутство на стручност или експертска подготвеност на пратениците. Ние сме пратеници кои што доаѓаме од разни сфери на животот, луѓе со различни профили, ниту еден не е експерт до таа мерка да може овие софистицирани средства, инструменти што стојат на располагање, ова современа технологија денес, да ја следат и да проверите, која ќе отидете во Министерството за внатрешни работи, да видите дали некој во рамките на законот е следен или не. Освен, дали има судски налог за таа работа или сега со измените на законот, дали јавниот обвинител расположи тоа да го направи. Значи, имате прво отсутство на политичка волја, после имате проблем со стручност на пратениците. Сега почнавме она што пред малку беше спомнато, да се формира институт, парламентарен институт, како институција која ќе биде во состојба стручно да ги храни пратениците со информации и со сознанија, но не заживеа од едноставна причина што бидејќи тоа го финансира швајцарската влада, нашава влада не сака да се применат инструментите конкурсот што го распише швајцарската влада, туку сака тие да ги избират стручните лица кои ќе бидат вработени во тој институт. Ве уверувам дека единствената причина зошто не заживеа тој парламентарен институт е желбата на власта да ги вработи сите своји луѓе во тој институт, со што силно не се согласи швајцарската влада која што ги дава средства. Значи, и тука сме апсолутно во состојба да не можеме да добиеме стручна помош. Јас се обратив до председателот на собранието од ова мноштво што има луѓе вработени во администрацијата, барем два тројца да се пуштат на специализација во соодветни институции во државата, да ни стојат на располагање утре во дадена ситуација која ќе треба да направиме теренска анализа на следењето на комуникациите. 6 месеци немам никакво одговор, ни позитивен, ни негативен. И конечно, она што е многу битно, ниту еднаш на ниједна седница на комисијата, одржавме преку 11 седници, ниту на една седница не дојде нити министерот, нити заменик министерот. И кога поднесуват извешт и управата за безбедност и контраразузнување, не доаѓа ни директорот, не се појавува до крај игнорантски однос према собраниските институции. Ке завршам со тоа. Значи, ние немаме парламентарна демократија, условно речено, во која доминантна позиција има парламентот, туку доминантна е позицијата во извршната власт. Имаме само собрание кое што целосно ги исполнува предлозите, желбите на владата, бидејќи не е вратен ниту еден проект од парламентарното мнозинство назад на доработка во владата. И конечно со ова што сега се случува, како се манипулира парламентот со законот за така наречениот закон за бранителите, владата го одби тој закон 2008 година, владата на Груевски, со образложение дека не може да најде 300 милиони евра за сервисирање на барањата на бранителите, а сега во образложението на овој закон предложен од пратеничката група на ВМРО-ДПМН не постои финанска конструкција за исполнување реализација на законот, што е една од процедуралните обврски за да се поднесе закон во собранијот. И како што гледате, тој серијал продолжува нато. Благодарам. Не знам дали го пречекори време. Благодарам, го пречекоривте. Во дискусијата нема да ви дадеме збор после. Се шегувам, сакам после во дискусијата да не ми остане неодговорено и прашањето за политичкиот омбудсман, ако можевме малку за тоа да подебатираме. Велите, кога има авторитарна власт, илузорно е да се зборува за парламентарна демократија. Ајде да видиме дали е така и кај анкетните комисии, кај автентичните толкувања и кај работата на Собранискиот ТВ канал. Ова е вовед и најава за вториот победничар.
Вие ги спомнавте анкетните комисии дека се механизам кој што треба да врши контрола. Меѓутоа, најсвеж пример е оној со пописот кога парламентарното мнозинство не прифати да се формира анкетна комисија за овој настан кој пропадна, нели, од кој што не ги видовме ни финансиските импликации. Понатаму, автентичните толкувања веројатно според оваа анализа не функционира затоа што се констатира дека онака како што го доставила владата, така и останува, меѓутоа секогаш не доставува мислења. Затоа току уште еднаш ќе ја споменам господјата Благородна Дулич, не за да ја дадам значење, туку да ставам до знаење дека требаше да биде присутно овдека како председателка на Законодавно-правната комисија која е надлежна за автентични толкувања и да не ги објасни работите малку подетално. Поради тоа што следниот поведничар е член и на Советот на Собранискиот канал, јас и овде покрај нели анкетните комисии, автентичните толкувања, ќе го вклопам и Собранискиот канал и неговата улога. Во неделата Собранискиот канал ви беше владин канал, така. Значи, таа пракса се воведе некое време наназад, ви го користат, веројатно ве фрустрира. Има многу работи од парламентот кои што не се пренесуваат на Собранискиот канал. И тука сакам да расчистим уште една дилема со господја Бендерска за она работно тело во кое што треба да учествуваат паритетно представници на политички партии на Собранието, на МРТВ, на дифузија, на радиодифузна, на Сојот за радиодифузија, за да се предложат решенија за правно дефинирање на статусот на Собранискиот канал. Во обработката на анализата не сме дошле до одговор дали тоа тело е формирано, па бидејќи вие сте тука, може да не дадете одговор на тоа прашање. Не сакам да ве ограничувам, само дадов насоки, може да го кажете секако вашиот став и за пратеничките прашања. Повелете. Благодарам, ќе ми дозволите на почеток да се приклучам на честитките за вонредно успешната долгогодишна, овој пат и јубилејна година, успешна работа на Фундацијата Отворено обшество. Сметам дека секој од нас треба дополнително не само да честита, туку и да се заблагодари на ентузијазмот, на храброста и на одважноста со која членовите на оваа фондација и покрај сите притисоци што доаѓаат од страна на режимот, многу често сте спротивни на закон, успева да ни овозможат она што овие денови се помалку се случува. Слобода на изразување, храброст да се каже собствениот став и мислење и можност заеднички да дебатираме. Навистина, честитки. Честитам на принципот се што не не убива, не прави појаки. И посакувам не само ради вас, туку и ради сите нас, што навистина чувствуваме потреба да го заекнуваме демократскиот капацитет и посакувам уште многу години успешна работа. Многу накратко, нема да се повторувам околу пратеничките прашања, де факто се беше до сега кажано од предходниците, ама да ве подсетам. А тоа е она инструмент што со Устав е гарантиран како инструмент со кој треба да се врши политичка контрола врз владата. И тоа ќе ве подсетам само на еден класичен пример на кој е дередже стигнал овој институт, пратенички праша. Кога пратеник од владеачкото мнозинство добива ливче од премиерот одговор на прашањето зашто да те прашам денес. И точка. Мислам дека повеќе нема потреба да се дебатира. Ма сакам со вас да споделам нешто што чинам ќе ни остани неодговорено. Не само дали се одговара и соодветно, фреквентно и дали во рокот предвиден со деловни, туку и какви одговори некогаш добиваме на пратеничките праши. Секогаш сакам да го споделам најинтересниот по мене пример. Кога до републичкиот јавен обвинител го поставив прашањето
што се случува со изградбата на новиот мост на реката Вардар во Сарај. Притоа упатив дека во завршната сметка, званичен собраниски документ, на таа и таа страна е наведено дека толку и толку пари се потрошени и во финална фаза е новиот мост на Вардар во Сарај. Од Чврговски добив прашање дека станувало збор за техничка грешка и нема основ да се постапува. Техничката грешка беше во следното. Не станувало збор за изградба на нов мост, туку реконструкција на стар. Не станувало збор за реката Вардар, туку за реката Треска. И се разбира, техничка грешка било наведено дека се работи за Сарај, а тоа било мост што ги поврзува Глумово и Шишев. Страшно. И смешно се разбира. Дополнително истиот Чврговски на моје прашање, кога на почетокот нова година, чинам априлската сесија беше, му дадов со одветна документација што ја поседував, дека некој под меѓународен јавно објавен тендер за увоз на струја, тоа беа на овие тешки зимски месеци на почетокот на 2012-та, која се соочувавме со реален недостиг на електрична енергија, дека имам сознание дека струјата, иако сите медиуми јавена дека е увезена струја и покрај недостигот во регионот, мислам, дека станува збор за домашно произведена струја, се разбира, со просечна производна вредност од помалку од 70 евра, дека некој, односно Елен, ја набавил преку 4 трговци со електрична енергија по цена од 160 евра. Знаете каков одговор добив? Направиле истрага, се е точно што е наведено, точни се и компаниите преку кои Елем увезла 2,5 пати поскапа електрична енергија, а јавниот обвинител апсолутно не го интересира дали струјата е од надвор или од надвор. Цената е 3 пати повисока, бидејќи секој од нас знае дека европските цени на чинење се поскапи. И се разбира, сето тоа го добивме не само како непокрената постапка за спротивно на закон објавен увоз или домашен увоз, како сакате, тоа го плаќаме денес со зголемена неколку пати цена на електричната енергија. Тоа се пратеничките прашања. Уставот е многу дециден. Анкетни комисии, член 76, собранието може да формира секогаш, затоа најмалку треба барања поднесе 20 пратеници, и она што е најбитно. Анкетните комисии можат преку своите науди нели да поведат постапка за утврдување на одговорност на носителите на јавни функции. Собраниските работни тела се формираат со одлука на собранија. Нема да ги најдете ни како дел од уставна некоја предпоставка, само упатни некои одредености, нити ипак во новиот деловник од 2008 што ВМРО ДПМН сам си го донесе во отсутство на опозиција. Тоа се прави со одлук. Освен постојаната анкетна комисија како работно тело за заштита на слободите и правата на граѓаните, како уставна категорија произлегува потребата за формирање од членот 76 од Уставот. Нити една од работните тела нема да најдете во дефинираните надлежности дека треба да вршат надзор врз спроведувањето на законите кои се од нивна област. И тука се одзема драстично капацитетот на собраниските тела да спроведуваат она што не е тема денес. Сериозен, политички и не само политички и надзор врз начинот на кој се имплементираат законите. Мислам дека е многу јасно дека 6 години наназад веќе можеме да констатираме дека апсолутно е нарушен не само легитимитетот на собранието како институција и тоа се прави стратешки години наназад, туку комплетно го губиме кредибилитетот. И мој личен став е, сметам дека колегите, односно коалиционите партнери, не само во собранието, туку и во владата, не се свесни со секојдневното рушење на предпоставените и соделовни делегирани надлежности вршат сериозен систематски упат и дерогирање на демократскиот капацитет на највисоката институција. Мислам дека опасно се наближуваме кон црвената линија кон која после која враќање веќе нема да има.
сакам да говорам кој по мене е системски најслабата точка во начинот на кој се формираат анкетните комисии. Секогаш, по правило, непишено се разбира, комисиите за надзор на следењето на комуникациите, комисиите за надзор врз работата на Министерството за внатрешни работи ДВК, постојаната анкетна комисија и комисијата за финансирање и буџет, секогаш се дава можност председател на овие работни тела да доаѓа од редовите на опозицијата. И тука не е спорно. Идејата била, се разбира, овие клучни области кои треба дефинитивно да резултираат со сериозно ефикасна контрола и надзор, главниот проблем е што тоа не е доволно. Не е доволно некој да председава со тело кое системски може да спроведува реална контрола, а при тоа да нема мнозинство. Јас сум убедена дека она кон кое треба, доколку сакаме да го зајакнуваме капацитетот на собранието, сериозно да го измениме системот на составот на овие комисии. Мене ми е јасна потребата зошто сите собраниски работни тела треба да го одразуваат изборниот резултат и бројот на пратеници што ќе партиципираат во работата на комисиите. И тоа е апсолутно легитимно и прифатливо. Но токму овие клучни работни собраниски тела ќе мора да се најде доволен степен на компромис и политичка волја и да се дозволи, доколку се сака сериозно, секоја, било која владина гарнитура. Јас сум убедена дека не можеме да претендираме да работиме на зголемување на демократски капацитет без притоа да гледаме од аспект на ставот, да го минуваме ставот од аспект дали денес сум опозиција или утре власт. Секогаш. Мора и треба Комисијата за финансирање буџет да има мнозинство членови од опозицијата. Мора и апсолутно е прифатливо, бидејќи не би се согласил колегата, не би се соочил колегата Петковски како председател на Комисијата за следење комуникации со оние проблем кои де факто ги има. Знаете како? Вие како председател може да сте инвентивен и да имате желба да се отвараат условно кажав жешки политички праш. И сето тоа го доведувате до систем. Имам право да закажам седница, да предложам дневен ред кој ќе ми падне. Како председател на постојаната анкетна комисија 2008 го добив тој мандат. И тогаш отприлике стигна тогашниот извештај на Европската комисија за прв пат како заинтересирано работно тело го стави пред комисијата разгледувањето на наодите во извештајот за поглавието 2.2 човекови права и слободи. Знаете ли што се случи? Бидејќи редовно ги поканував не само представниците на извршната власт, туку и народниот правобранител, представници од Европската комисија и ОПСЕ, голем број невладени организации, дури и поединечни експерти и стручни лица, беа фрапирани кога при гласањето на дневниот ред колегите од владеачкото мнозинство го изгласа против. И тоа беше причина и повод на една сериозна реакција од страна на представниците на Европската комисија. Бев замолувана од страна на председателот на собрание повторно да ја отворам истата тема, се разбере и отвори, и со задоволство констатирам дека од 2008 наваму се поголем број работни тела пројавуваат интерес да го гледат како заинтересирани работни тела својот дел од извештајот на Европската комисија. Она што бев замолена како долгогодишен член на Советот на Собраниски канал, со оглед на тоа што ми е кратко времето, да, во овој момент морам да констатирам, значи член сум и во сегашниот, во предходниот мандат, со Советот водеше, Советот го водеше под председателот на Собранијето од редовите на ДУИ. И тогаш, сега, согласно одредбите на Законот за Собранија, ова место му припаѓа на подпредседателот што е делегиран од страна на опозицијата, меѓутоа се уште се, де факто, се соочуваме со неможноста заради различните законски регулации што ја офаќаат областта на работењето на собранијскиот канал. Значи, прво, тука е Законот за радиодифузна дејност, врз кој надзор на спроведување има Советот за радиодифузија, од овој аспект,
Од друга страна, ние сакаме и се обидуваме во Законот за собрание сме уредили надлежност на Советот на Собраниски канал, а се уште не сме удостоени со присуство на новата господја директор на Собранискиот канал. Немаме механизми, немаме инструменти да ја натераме да дојде кога расправа со Собранискиот канал. Сакам да одговорам на провокацијата што ја добив симпатично се разбира во поведот. Минатиот пат, чинам дека беше новата 2010 година, мислам дека секој од вас се сеќава на таа владина новогодишна седница која ја следевме и следевме што во живо, што по неколку репризи на Собраниски канал, исто како пред 2-3 дена. Го отворив прашањето на седница на Собранискиот канал, дебатиравме тогаш, меѓутоа не застанавме само на ова. Со колегите членови од опозицијата поднесовме представка до Советот за радиодифузија и се разбира дека она што имаме инструмент да го направиме, се разбира дека Советот нема свои механизми, барем така ни одговори, да може да го спречи она што законот изричито го забранува. Собранискиот канал е единствениот медиум каде што смее да бидат дефинитивно емитување активностите на собранието. Не ради друго. Владата не смее да има пристап во програмски сервис кој е замислен да ја следи работата на представничкиот дом на граѓаните. Во поеднаков состав како што граѓаните го избрале на последните избори. Владата како политички орган е она тело што не смее согласно одредбите на јавниот интерес што се спроведува преку јавниот радиодифузен сервис за кој сите плаќаме. Не само поеднаш, туку и по неколку пати. Нема лек. Во овај констелација апсолутно не гледам ефикасен механизам. Предвиден со било кој деловни процедура која ќе може да им наложи. Колегата Петковски вели нема политичка волја. Ние мислам дека заминавме одамна од потребата за политичка волја. Политичката волја сега е поклопена со нешто што значи свесна стратегија да се угуши слободата на изразување и различниот став. Свесна стратегија е нешто што мислам дека дополнително треба да не мотивира метам себе си како во овој момент носител на функција избран пратеник за да ги представувам граѓаните, а понатаму и секој нешто што претендира да учествува во делот што значи креирање на поинакви услови, бидејќи се плашам дека се ближи денот кога секој од нас ќе се запраша што направив јас во тој даден момент. Со кој механизам и со која собствена лична одговорност настапи во тој клучен момент. И конечно, за автентичните толкувања немам намера да ја заменам колешката Дулик. Автентичните толкувања кои се предвидени со Устав и кои упатуваат дека Собранието е единствениот орган, односно Законодавно-правната комисија во рамките на Собранието, единствениот што може да даде толкување на закони, доколку предизвикуваат сомнеш или дилема во спроведувањето, за жал стануваат, како и се друго, алатка, партивска алатка. Не би рекла повеќе владина алатка, бидејќи и владата станува орган која ги спроведува дефинираните строго партиски политики. Мислам дека нема подрастичен и по мене посрамен чин кога преку овој демократски институт за вршење на надзор над работата на извршната власт, тоа е автентичното толкување, беше злоупотребено јули месец 2011 година. И жалам што станавме првата земја во светот кога преку ваков инструмент се дозволи амнестија на воени злосторства против цивили, кои се единствените тела во правните системи на светско ниво кои никогаш не застаруваат. Кај нас таквото амнестирање се изврши со еднократно, прекјутно, вулгарно би рекла и насилно автентично толкување од комисијата на колешката Дулик. Јас ја разбирам потребата да ја повикате на дебата, меѓутоа токму ради ваквите
примери, не е се единствени, ова е само најдрастичниот, се соочуваме со сегашниот политички момент во кој сите се наоѓаме. А тоа е дека тешко дека ќе можеме да претендираме дека е одржлива оваа ситуација во момент кога со устав дефинираните три власти веќе не можат да ги извршуваат и немаат свои строго дефинирани принципи нити на надлежност, нити на простор, обществен простор. Во овој момент комплетно е супресирана работата на собранието. Собранието е класичен, дерогиран, без никаков кредибилитет, инструмент во рацете на владата. Многу често наши колеги од ВМРО-ДПМНЕ, како пратеници, стануваат на говорници, велат, ние од владата. Че имаме комплетно не непознавање, туку идентификување на пратениците од владеачкото мнозинство, со извршителите се разбира од извршната власт, со своите партиски колеги, и затоа сметам дека час поскоро, не само мислам, дебатата е апсолутно корисна, меѓутоа ќе мора да се дефинираат потребите и начините на кои сериозно ќе се спротиставиме на ваквото комплетно уставно рушење на капацитетот на државните институции. Ќе завршам јас, претерав, се разбира. По мене крајно вулгарно, дури непристојно е. Оние што најмногу го користат зборот и се чувствуваат како дежурни и најголеми патриоти, да работат системско на рушење на капацитетот на институциите на систем. Нема поголем патриотизам во услови кога практицираш власт да покажеш со заекнување на демократскиот капацитет на институциите. Се друго е гола фарса. Благодарам. Благодарам, Биндевска. Јас сум задоволен што во овие 31 минути успеваме да ги покриеме буквално сите механизми. Остана уште еден дел. Следниот заговор е Александар Новаковски, поранишниот генерален секретар на Собранието. Јас не сакам да го ограничувам само за сега, само за тоа што ќе го најавам. Значи, тој веројатно може да зборува со часови за сите овие работи, затоа што од тој дел кај неговата поранешна функција произлегуваат и многу обрски и одредби кои што понатаму ја регулираат работата на Собранието. Ни остана буџетската контрола, парламентите, вели ова анализа, се критикувани дека се најслаби токму во контролата во испитувањето на јавните пари. Се бара решение за потреба од зајакнување на капацитетот на државните службеници за дело за спроведувањето на државниот за финансискиот надзор. Јас ќе се обидам тука да бидам многу кус, значи тоа е едната дилема што сакам да ја разговараме, зошто пратениците не ги искористуваат постојните механизми за да разгледуваат конечни извештаи на Државен завод за ревизија, зашто имаат можност за формирање на работни тела според новиот закон за собрание. Но сакам да ја откриеме и дилемата или прашањето, веројатно Сашо ќе може тоа да го каже ако сака. Транспарентноста на собранието, затоа што во последнава анализа се побарало да се достават патни налози и извештаи за патување на пратениците за да се види колкави се тие трошоци. Меѓутоа собранието, иако има законска врска да го направи ово според законот за слободен пристап до информации, не го направило и покажало дека е затворено и нетранспарентно во трошењето на својот буџет. Новаковски повели, значи јас ете би сакал одговори на овие прашања, посебно на последното за тајноста за трошоците патни, па секако и за подобра ефикасност на работните тела, нешто за што еве и Бендевска експлицитно зборуваше претходно. Благодарам. Најпрво би сакал исто да се придружам на честитките за јубилејот и да изразам особено задоволство што можам да се обратам пред овај еминентен собир. Сите говорници во ведничари до сега, мислам, ги офатија сите теми. Исто така имавме и материјал од кој мислам дека исцрпно е опишана работата на собранието, како во однос на
исполнување на неговата законска улога, така и во однос на транспарентноста. И ево, веќе има и одредени податоци дека не биле доставувани, но тоа на крајот. Најпрво би сакал во однос на периодот во кој јас ја обавува функцијата генерален секретар, сега како да сме во истиот период, такво чувство имам од говорниците. Иако морам да кажам дека материјалите ги следам повремено, но не сум директно уклучен во некои анализи на ово сегашниот состав на собранието. Но факт е дека собранието се уште не е исполнило логата која има со уставот, а тоа е евидентно со оглед дека владата се уште доминира во сите аспекти од работењето. Ке кажам само за еден податок. После промената на уставот и рамковниот договор, собранието се формира како професионален орган и сите пратеници беа професионално вработени. Но прашањето е што направи парламентот и државата да им овозможи услови на тие пратеници да ја вршат својата функција. Ние имавме посети на многу парламенти кои се членки на Европска унија и не се, кои имаат традиција долга во демократското работење. Нивниот одговор беше: секоја работа затварајте ја брзо, со оглед дека никогаш нема да се заврши. Пратениците од тој состав, кога беа избрани со пропорционални листи, тука е малку и за моделот, се извинувам, ќе кажам, игра улога моделот изборен во работата на парламентот и тоа значително игра улога. Не се согласувам дека не и не треба да се робува на моделот, бидејќи согласно сите стандарди, треба да се отвори таа тема. Веќе ние имаме изборен модел 12 години исти, но резултатите кои се гледаме дека во парламентот нема подобрување во однос на работата. Има подобрување во законската регулатива, морам да кажам во деловникот, доста беше злоупотребуван, но ево и сега е злоупотребуван. Значи, причината не е во изготвување на добро законодавство во овој дел, него причината е во начинот на одговорноста на тие кои ја вршат функцијата. Но за пратениците да ја вршат таа функција, има еден сегмент кој никој не го споменува, беше споменат, мислам, накратко, но ево ми беше оставено и мене за тој дел да зборувам, тоа е службата на собранието. Службата на собранието во 2003 година беше усогласена. До 2003 тие не беа со статус на државни службеници. Не се реализира идејата која постоеше да парламентот направи независни служби, како што е службата во Народна банка на Република Македонија. Сега вработените во службата се плашат дека ниту можат да им парираат на пратениците, ниту пратениците можат да добијат некоја услуга освен техничка. Зашто? Сите квалитетни луѓе кои можат да допринесат во анализи, јас не ги подценувам тие кои работат, знам дека тие носат товарот на целата работа, на дел од работата, но се уште тоа е сведено на техничко ниво. Има една символика околу владата, односно владата ги запосли сите кадри кои беа во собранието преку една програма од една невладина организација, кои беа бирани, селектирани. Сега дел се во влада, дел се во невладините организации. Но во собранието не најде сили, иако го гласа буџетот, да издвои средства, да излобира вработувања и да распише оглас. Тоа е таа разлика што
во моментов би се допринело во колку се измени законот и таа служба се одвои од законот за државни службеници. Во однос на секторот за анализи и истражување, во сите парламенти тој сектор е најмоќниот сектор. Јас, освен библиотека, не знам сега повеќе пратениците како функционира тој сектор и колку стручни лица. Но штета е што на дворешни лица парламентот нема можност за да ангажира. Не може ни еден проект самостојно да распише во колку не биде помогнат од невладините организации. Вратата со сработка со Европскиот парламент беше отворена во 2003-та по посетата на председателот на Европскиот парламент и службата има посета имавме со генералниот секретар на Европски парламент, се отворија вратите за размена, за да може да се прати работата на Европскиот парламент. Јас за тоа не слушнав, докаде е таа работа, дали се реализирани тие размени и кои луѓе се обучуваат за таа работа. И сега би кажал исто така во однос на односот со министрите. Има еден парламент, членка на Европска унија, министрите не можат да влезат на главна врата. А кај нас не можеа пратениците да влезат во главниот влез, можеа владините советници. Па тоа е една голема символика, али мислам покажува за односот на владата, било која влада, се труди парламентот да го држи во таква зависна состојба за да не може да ја издвои својата работа. Ние имаме ситуација да за најбанални работи мора да се моли владата. А друг е и односот на министрите према собранието и се согласувам дека е различен односот на министри кои имаат пратеничко искуство и министри кои воопшто немаат такво искуство. И сега, бидејќи има стварно многу што да се зборува, мислам дека дебатата во пратеничките групи се сведува на тоа како да се гласа. Јас такво чувство имам. А во сите парламенти кои се членки на Европска унија, главната дебата по сите предлози кои доаѓаат од влада, од пратеници, се води во пратеничките групи. Пред да се оди на работни тела. Мислам дека ова доста ќе допринесе, бидејќи со измените на деловникот, веќе имаме подобрување и можност работните тела постручно да ги разгледуваат предлозите. Спомена за транспарентноста околу... Мислам дека во тој мандат ние не можевме од новинарите тука се присутни да скриеме ниту еден податок во однос на трошење на средствата, па било да се работело и за еден ручек официјален на странска делегација. Мислам дека парламентот мора да ги разгледува сите извештаи и мора да ги констатира тие трошења во извештаите годишни и тие не да се бара пристав, него тие мора да се јавни и транспарентни да може секој кој сака да го види начинот на трошење. Значи, ке повтора, парламентот не успеа да изгради собствен буџет, да интервенира во приносење на буџетот, да извади собствени средства, барем да има секој пратеник по еден асистент. Вие, пратениците, мора службата да ја буквално баркаат по ходници и да бараат некој материјал. Ке кажете, па тие професионално се вработени, тие сами треба да го прават тоа. Не се согласувам, бидејќи пратениците функцијата им е да допринесат кога се дебатира на работни тела и во пленарна седница, но пред тоа анализата на законите, за да може да се парира на
одредени закони кои се припремани од администрација, од владата, мора аргументирано да се истапува за да може одреден законски предлог и да биде донесен или да се врати. Мислам дека тука недостасуваат капацитети. Парламентот никогаш не го направил. Подпредседателот кажа само еден пример. Тоа е поразително. Ако е еден пример за толку време, мислам дека се кажува, а може, има инструменти да се реагира во ставката за парламентот. Ево сега ќе биде буџетот на расправа, но повторно ќе биде парламентот, ќе му се даде толку колку да обстане, да ја врши технички функцијата. Јас ви тврдам дека службата во задните години многу ретко има можност да оди на обуки, со оглед дека и пратениците веќе имаат редукција околу патувањата, а камо ли службата? Службата може би само во некои делегации, но да оди на некои обуки во парламентарното собрание на Соведна Европа. И уште еден пример. Ние имавме отворени врати во парламентарното собрание на Соведна Европа да се пратат двајца искусни, млади, стручни лица да се обучуваат околу конвенциите и другите акти на Советот на Европа, ние, за жал, не можевме да пратиме. Во колку некој беше стручен, имаше проблем со познавање на јазикот. Тука е проблемот. Проблемот е да може парламентот самостојно да избира и тие лица да ги праќа. А во државата има такви стручни лица кои може да го добро искористат и потоа да бидат корисни. Благодарам, јас мислам. Благодарам, Новаковски. Значи, имате теза дека треба да се промени законот и службата собраниска да се одвои од државните службеници, така? Примерот со Народна банка, пример. Тие немаат статус на држава. Има и во други земји е така. Так. Во ред, благодарам на сите тројца обедничари. Успеавме да ги допреме сите теми што ни беа на располагање и во план. Сега ќе отворам дискусија. За дискусија имаме 15 минути. Ве повикувам кој сака да се вклучи и да праша. Повелете. Ви благодарам. Јас сум Љубица Караманди. Би сакала прво да честитам за 20 годишнината на Институтот Отворено Обштество и за оваа четврта едиција, парламентарната контрола на владата, затоа што мислам дека ова е исклучително важно прашање преку кое се остварува, тоа е еден од облиците преку кој се остварува уставната определба дека суверенитетот им припаѓа на граѓаните. Докторирав на прашање од европски интеграции и токму парламентарната контрола на владата во делот на европските интеграции беше една од темите кои што навлегов. Би сакала да кажам дека иако предходно некои сметат дека законската рамка може би е доволна, мислам дека се уште има место и простор за надополнување и надградба. И тука ќе споменам две работи. Парламентарната контрола на владата во делот на европските прашања, изразено преку одржување на годишни пленарни седници и доставување на тримесечни извештаи, произлегува од декларации на собранието, каде што точно текстот гласи дека собранието и укажува на владата за потребата и така натаму и така натаму. Компаративно ќе споменам дека Германија има донесено закон за соработка меѓу федералната влада и германскиот Бундестаг во прашање на Европската унија. Некој ќе рече дека можеби Германија е основач, точно, но тоа го согледа и земјите кои што се придружија во петото проширување и ќе споменам дека прашањето за парламентарната контрола на владата во делот на европските прашања беше покренато во Хрватска кога беше
ставен на ратификација спогодбата за стабилизација и асоциација. И во Хрватска тоа прашање се реши со донесување на закон. Сите ќе се согласите дека законот и декларацијата се два вида на различни правни акти со различна обврзувачка сила. И тука мислам дека тој момент мора да се земе во предвид. Втората прашање на кое што би сакала да се осврнам е парламентарната контрола на владата во меѓународните односи. Владата е главниот представник на државата и правната основа е содржана во Законот за склучување, ратификација и извршување на меѓународните договори, донесен 98 година. Согласно Законот, владата донесува одлука за склучување на меѓународни договори, владата донесува преговарачки позиции и при тоа воопшто не бара никакво мислење, согласност, ниту го информира собранието за одредени преговори за меѓународни договори. Ќе ви кажам дека во поранешниот закон на Сојузна Република Југославија постоеше одредба каде што владата бараше мислење од сојузното собрание за бараше мислење по предлог основа за водење на преговорите. Нашиот закон 98 донесен е скоро идентичен, освен што таа одредба е избришана. Имаме Уставен суд кој што нема надлежност за претходно испитување на уставноста и кај нас граѓаните, односно нашите представници се информирани за водењето на за потпишан меѓународен договор тогаш кога тој е ставен на маса за ратификација. И заради началото пакта сун серванда во меѓународното право, дека договорите се за да се почитуваат, односно ние да не бидиме лошиот играч во меѓународните односи, никогаш не се поставило прашањето за ратификација, значи тоа оди многу глатко. Меѓутоа, во услови кога ниту граѓаните вршат некоја, не се ни информирани за тоа дека се водат преговори за меѓународни договори, ниту Уставниот суд ја оценува уставноста, тоа според мене се доведува, се разводнува уставното начело дека на граѓаните, суверенитетот им припаѓа на граѓаните, и мислам дека има простор и за надополнување на законската рамка. Ви благодарам. Благодарам господинот Тито Петковски, има вкус коментар на вашето излагање. Зоки Федановски после ќе биде следен за дискусија. Само едно подсетување на функцијата на собранието во сферата на евроатланските интеграции. Во 2008 година септември собранието донесе резолуција за утврдување на државен став по однос на името компромисот со Грција. Во тој документ беа посочени обврските на владата, на пресатот на државата, кои што има за задача да предложат со собранието да ја утврди стратегијата. И сите политички партии под нос на името да настапуваме пред меѓународната заедница на исти начин. Еве, 2012 сме 4 години, можете да видите само каков однос има владата према собранијата. Ниту иницијатива и на моја прашање пратеничко зошто нема предлог, нема никако одговор. Пратениците утврдија стратегија, Стојан Андов ја предложи во името на пратениците, а председател на собранијето избегна да ја стави на дневен ред. Е, сега видете позицијата на собранијето. Благодарам. Зоки Повели. Добар ден и од мене. Јас сум Зоран Фидановски, новинар во ТВ Алфа, долгогодишен известувач од збинувањето у парламентот. И јас ќе се придружам на честитките за јубилејот на Отворено општество Македонија. Им посакувам најмалку што е толку да бидат активен чинител во обштествените текови. И ќе кажам, помалку присутни во јавноста, не во смисла дека сакаме помалку да ги гледаме, току ако се помалку присутни за вакви прашања, тоа значи дека Македонија се го фатила патот што треба да го фати на нормална држава. Ќе почнам со еден пример животен, за да дојдам до мојата поента утекот на дискусијата за кратко. Еден тинеџер кој дошол на возраст да биде
да оди за средно училиште, кога веќе се соочил со првите пороци во животот, меѓу другото да биде и консумент на цигари, неговиот родител, сакајќи да го одвикне тоа или да го одврати од тоа, само вербално, без да направи нешто, го одвратувал. Меѓутоа, вистинската поента е дека друг пример исто таков е родителот се откажал, иако бил пушач, се откажал од цигарите само за да не му продава демагогија на своето дете и за да го натера дека тоа е тоа што сака да му каже дека не е тоа добро, односно да биде пушач. Што сакам да кажам? Жал ми е што не се присутни и представниците на парламентарното мнозинство, но тоа не е причина да не ја кажам моето мислење, мојот став или порака до пратеници од опозицијата, условно речено, ќе кажам дека во оваа простор имаме пратеници кои што биле, односно биле пратеници кога биле само парламентарно мнозинство, има пратеници кои што биле само кога биле опозиција, нивната политичка партија, има пратеници што биле и на власт и во опозиција, и има според еден спортски жаргон пратеници дебитанти, мојот пријател Бишевац нема да ми се налути за тоа. Сакам да кажам дека ова што го говоревте, ве слушав внимателно сите, колку за ова што говорите како опозиција сте подготвени да го направите кога ќе бидете во опозиција да одлучувате, односно да сте во мнозинство. Тоа е вистинската порака и тука мислам дека треба да важи за секого, не важи само за вас, важи за секоја партија, односно за сите представници на која и да е политичка партија, затоа што вистинскиот капацитет демократски на секој се гледа во тоа колку е подготвен да го направи она за што говори, кога ќе биде во позиција да може да го направи. Е, сега околу конкретните работи, на брзина ќе ги поминам. Беа наведени на почетокот две мисли, односно две изречени изјави и ставови од пратеници, господинот Тито Петковски и господинот Спасеновски. Тоа некако ми се ги сублимира во два-три збора дека тоа се гласачка машинерија, дека парламентот се претвора. Не е спорно дека парламентарното мнозинство треба да ги изгласа законите затоа што тоа се дел од политичката програма на власта, и тоа е нормално, затоа што таа партија добила мандат од народот со гласање врз база на таа политичка платформа. Оно што е спорно според мене или не е политички коректно е таквите предлози, закони или акти врз кои се реализираат нивните програмски предлоги е да не се плод на дебата. Дебата во која ќе се соочат аргументите и на едните и на другите, ќе се чуе на некој начин и мислењето на јавноста преку јавни дебати, па ако сакате, еве ќе бидам малку и себичен и на нас, новинарите, кои што ги следиме тие случувања, збиднување во парламентот. Е, сега, околу пратеничките прашања, факте, се согласувам со ова што го прочитав на бимотот, кажано од господинот Петковски, дека тоа е најсилниот можеби механизам за контрола на парламентарната, односно на владата. За жал, губат од својот сјај онака како што треба да бидат и како што треба да значат. Доцнато одговорите, половина седница добиваме стари одговори. Ја не знам дали тоа може да се, чисто го нафрлам вака како идеја, дали може да се направи можност, спомна ми се чини има крадули дека е деловникот зрел за промена, освен еднаш месечно да се воведе уште еден ден кај што ќе има одговори на стари прашања. Да, а седница за пратенички прашања да биде само за нови прашања. Значи да не се сочуваме со ситуација како што рече Петковски, да биде четврти на список на рета да не дојде, туку да бидеме во ситуација бар 15-ти на пратеници да си го остварат своето право да постават прашање до власта, до владата поточно. Е, сега, ја тука би ги навели надзорните расправи. Имаме една, а седум беа најавени. До крајот на годината требаше седум, нека ме коригираат пратениците што се присутни тука, нели најавивте седум надзорни расправи, ги нема. И тоа е хендикеп, и тоа е дел од таа парламентарна контрола. Јас не... Понатаму, се спомена автентичните толкувања. За жал, оно што го кажа Бендеска е во право, кога ќе се слушне поимот автентично толкување, сите првата асоциација не е хашките предмети. Значи, затворањето на таков начин на хашките предмети. Никако поинаку. Е, сега, овде во делот што е наведен, има и за буџетската контрола на собранието.
Како можете да направите контрола на буџетските трошења на владата ако немате целосно самостоен собраниски буџет? Ако зависите од дотациите на власта, ако на пратениците им доцнати платите, тоа е редовна појава во Македонија, меѓутоа се случува за жал за сега и во парламентот. Како може да зборуваме за вистинска реална дебата во парламентот за буџетска контрола? Кога собранието е во долгови во ресторанот за исхрана беше затворен, да не кажам и ред други работи што се случуваше доле, што све имаше, знаеме сите кои што редовно сме таму. Ги нема ревизорските извештаи, не се предмет на дебата или се бегло се поминува покрај нив. Тогаш како може да направиме дека ќе имаме вистинска дебата за контрола на трошење на буџетски средства? Еве сега во овие денови влегува буџетот за расправа, тоа е еден од според мене еден од клучните пунктови за политичката контрола на парламентот од власта кога се дебатира за буџетот. Значи, ете Макрадули кажа нема ни еден амандман од пратениците од мнозинството што е исто така еден парадокс, затоа што не е можно предлогот да ги се одржи сите желби, сите аспирации, сите потреби на граѓаните, а пратеникот е избран представник на тие граѓани. Се спомна и собраницкиот канал. Тука само ќе кажам, тоа заслужува и посебна дебата, не една многу повеќе, меѓутоа очигледно е дека е потребна темелна реформа, односно и нов начин на нов концепт на функционирање. И на крајот, без да должам многу, затоа што предпоставам дека сакат и други присутни да зборуваат, Новаковски спомна за собраниската служба. Ќе го прашам Новаковски дали во последно време влегува во собрание, колку често влегува, дали знае колку има квантитетно вработени во собраниската служба. Значи, јас сум 3-14 години, може би постојано влегувам во собранието, и јас секој ден среќам скоро нови лица у таа собраниска служба. Значи, ако порано на прсти ги знаеме или на изус ги знаеме сите вработени во службата, сега секој ден имаш нови ликови. Како можеш да очекуваш капацитетот таа служба кога таа се менува како на филмска трака? Се спомна и парламентарниот институт, на два пати пишов дека е на ивица на скандал, и тука ќе завршам. Тоа треба да биде темелот, логистиката главна за работата на пратениците, за она што се вели подготовка, анализа, заправење и контрола, односно дебата. Ние уште не е на зачеток на формирање, пак реков на ивица на скандал, а не пак да функционира, иако има добра волја и интерес, па и финансиски средства од донаторите од странство за тоа. Благодарам. Благодарам, Зоки. Имаме уште 2 минути, ке направиме да имаме уште 5. Значи, следните дискутанти ги замолувам да бидат по минутка 2. Бендевска сакаше да му одговори нешто на Зоки, затоа што беше прозвана. После незе, Каролина Астрот ми побара збор. Уште Едмон стоиш? Окей. 4. Значи, 4 по минутка, затоа што можност за дискусија ќе има и после во вториот дел кога модератор ќе биде Сафет. Повели Весна, па Астерот, Едмон и Вена. Исто Астерот. Сори. Ќе се обидам најкратко можно, буквално телеграфски на Зоки да му одговорам, бидејќи направи сериозно убава класификација на типови на пратеници, се шалам. Јас сум токму еден од пратениците кои 7 година сум опозиција. Е, токму затоа, Зоки, не само што сум убедена, сметам дека простор веќе за индолентност, за неажурност, за дилентатизам, но оној што од опозиција ветува, а од власт заборава, нема. Нема да должам, нема да ветувам, нема простор за да може некој веќе да игра играчки пред лабоко заглибив. Само информативно. 7-те најавени парламентарни надзорни расправи ќе ги има. Проблем е во Законот за собрание што дозволува една месечно. Се уште трае надзорот на Комисија за земјоделие. Има уште неиспитани сведоци, не можеме да закажеме друг. Значи, тоа е прво. Второ, не се согласувам дека не сме можеле да вршиме како собрание ефективна контрола врз буџет, бидејќи не сме имале буџетска независност како собрание. Тука е проблемот. Ние го носиме собранието, буџетот. И замислите кој парадокс.
Ние што го носиме, што го гласаме, наместо да сме во ситуација да бидеме убедувани од страна на предлагачот, предлагачот ни врши пресија, а некој, верувајте, ако ја следите комисиската расправа, ќе видите како пратеници, подписници на аманман во име на Собрание си гласат по налог на Старевски против. Е, тоа е нашата, жалам, чудесна земја Македонија. Токму и тоа беше теза. Парламентарниот институт, точно е дека има елементи на скандал, но пропадна како проект, која генералниот секретар изврши, по мене, скандалозен избор на вработени во парламентарниот институт, кој требаше на вистина да поседува сериозни компетенции и образовни перформанси за да можат да бидат на тоа место и од тогаш работата е статус кво. Благодарам. Благодарам, мала дигресија. Сашо Новаковски се јави, беше прозван од Зоки Фидановски. Сашо, повели минутка. Прашам. Само на кратко. Тоа и сакав, мислам, да го кажам. Може би со законот за државни службеници, со систематизацијата, прошируваат работни места, но со измените на законот се е тоа под Министерство за информатика. Агенцијата за државни службеници веќе не постои во тој облик кој беше. Јас сега бројката не ја знам, но ако се оди на ова решение, кое беше планирано уназад многу години, мислам дека не ќе може да се селектира толку лесно. Опозицијата исто во парламентот ќе има увид, а вака мислам дека нема контрола на начинот на избор на вработените. И тоа, мислам, беше така. Во тоа време нас Зоран не ни дава ни едно вработување во парламентот, знае Каролина. Сега викате дека е проширен, значи се надевам дека ќе се оди на квалитет. Јас не знам кој се, не можам да одговорам во тој дел. Каролина сакаше само кратко, една минутка, ако може една минутка. Ако може, да. Па добро, не, јас сакам да се надуврзам со поинта, мислам дека Караманди беше што постави околу европските прашања, не само затоа што била прва председателка на комисијата за европски прашања, потоа и колегата Питковски исто така има искуство, меѓутоа и во самата рецензија спомнам дека треба се повеќе да се уфаќаат во овој поим на парламентарната контрола и европските прашања, дотолку повеќе што таму станува уште по граден дефицитот и на демократијата, и на контролата, затоа што на ниво на Европската Унија министрите се тие што се законодавци, а не пратениците. Тие се таму со европратениците кој законодавци. Сега, како тоа на национално ниво да се легитимира? Единствено преку парламентарната контрола и мандати што ќе ги даваат пратениците врз на министрите и како ќе гласаат во Советот на европско ниво. Во однос на формите на контрола, затоа е многу важно убаво да се постават и да почне да се вежбаат работите и пред државата да стане членка. Од она што е споредбено искуство, а верувате тоа темелно го имам анализирано и како пратеничка во таа функција, меѓутоа и подлоцна во научно, Македонија добро стои во поставеноста на механизмите. Освен ова, вие што го спомнавте околу законски регулирање на односите парламент-влада во европските прашања, меѓутоа тоа се прави откако државата е веќе пред членство во Унијата или откако ќе стане членка, затоа што тие закони, всушност, особено и во Германија, има карактер на уставен закон. Така да тоа сите кои што представуваат тоа го носат таквиот закон кога се во самата фаза на влегување во членство. Значи тоа не тоа е така. Мислам, се ние не можеме да дебатираме, меѓутоа тоа е дел од уставните реформи, каде што предходно вие немате мандат да ги регулирате тие односи во оваа смисла во која што зборуваме. И втората поента што сакам да ја кажам е што ние кога зборуваме за парламентарната контрола, не значи дека негираме фактот дека во парламентарна демократија имаме парламентарна влада, што значи дека владата
може да обстои и обстоива само ако парламентарното мнозинство ја поддржува. Значи, инаку паѓа владата и се формира нова влада. И тоа не е никаков балк или анатема. Проблемот е во Македонија што таа љубов меѓу парламентарното мнозинство и владата е се смета како безусловна и на некој вид љубов во кој што едната страна е злоупотребена од другата која што е по-доминатна. Значи, пратениците на владејачкото мнозинство секогаш треба да стремат кон тоа да она што го кажал Спасеновски, дека да, ние спроведуваме платформа која што победила на избори, да се, која ќе се конкретизирани закони и конкретни политики, да биде тоа дебатирано. Меѓутоа, не само со опозицијата, туку внатре, во самите односи во на парламентарното мнозинство и владата. Затоа што едно се обштите политички флоскули што вие ќе ги ветите на избори, многу малце ветување се буквално и најдиректно конкретни. Тоа се обично генерални тези, политики кои ги ставите во закони, многу често пратеници. Јас сум била пратеник на владеачко мнозинство и кои ќе го добијат од владата, вие не сте информирани. Пратениците, прашање на пратениците да го развиваат и од парламентарното мнозинство тоа, а за да го развиваат, пак треба повторно се враќаме да ги имаат оние услови за работа што се потребни. Но самата теза дека го поддржува, тоа не е проблем. Се она што друго го зборевме е многу поголем проблем. Благодарам, Каролина. Сега ќе молам за разбирање, ќе може ли во вториот дел после Сафет да го задржите прашањето, еве затоа што Едмон се јави многу порано збор и со тебе ја заклучуваме дискусијата. Добро. Фала Стојан, морам да признам дека буквално се вклопи во приказната како председател на парламент во координација на се. Еве веднаш ќе ти кажам нешто. Роберт Поповски, кога ми беше главен и одговорен уредник во Канал 5, нели година, две, три, четири помина, како бев собраниски известувач и повеќе, кога ми вика, деве столици се заљубил парламентот. Ја викам, сега да видам председател на собрание. Вика, лалда ти, барем си кажуваш искрено. Поен. Вака, благодарам. Значи, излагачите и во предходниот дел и сега разговара за различни аспекти од парламентот, од можностите на парламентот да ја контролира владата. Очигледно е незадоволството и од самата ова анализа која е правена и од граѓаните и од јавноста, вклучително и пратениците во тоа како кои се нивните капацитети и можности реално да ја контролираат власта. И ме подсети на една приказна во Братислава која бевме на посета на словачкиот парламент, каде што третата влада на Мечиар 93-97 он со одлука на влада сите пратеници на опозицијата ги сместил во една собраниска комисија и таа за животна средина. Може да замислите колку била битна таа 93-та година. Она што сега да се задржам ја е што Мерсел на почетокот го спомна и Новаковски, а тоа е изборниот модел. Мислам дека изборниот модел е клучен по однос на тоа колку пратениците можат да ја контролират. Македонија за овие 20 години три пати менјаваше изборниот модел. Од мнозински, полупропорционален, на пропорционален со затворени листи, сега се збори за пропорционален со отворени листи. Јас и институтот во кој го водам, почнавме со пишување на еден policy paper по однос на менување на изборниот модел во Македонија. И наш фаворит, ако можам така да кажам, е моделот First Past the Post, британскиот модел, мнозински во еден круг. Затоа што ја задржувате независноста на пратеникот во конституцијата, ако ги гледате или ако сте ги следеле дебатите во британскиот парламент и во времето на Тони Блер и сега со Камерон и со Браун, ќе видите, па и во Америчкиот Конгрес, кој по истиот модел се бира, ќе видите какви све не, да речеме, проблеми се соочуваше владата со собствените пратеници, со собствената пратеничка група, по однос на прашања кои беа битни. Затоа и она што служувам со Каролина, што вели дека пратеничката група мора да биде како посебна институција во рамките на органите на партијата, која ќе функционира како посебен. Така да, сметам дека тој модел
знам дека кога зборуваме за модели изборни одма големите партии во принцип не одеднаш се вични во смисла да прифатат, меѓутоа ете како гледајќи ги извештаите на собранието и 2008-2011 заради анализата која ни треба и претходните ќе видиме поразителни податоци и по однос на донесени закони, по однос на предложени закони од страна на пратениците, она што го велите буџетот поминува туку така без никаков амандман од пратениците на владеачкото мнозинство. Значи тоа се во таков еден модел на избор на пратеници, сликата верувам дека би била многу поразлична. Од две прости причини, затоа што пратеникот ќе си го сочува собствената независност, без разлика што доаѓа од СДС, ВМРО, ДПА, ДУИ, не е ни битно. Утре нема да се плаши дека лидерот нема да го стае на листа на прво, второ, трето или добитна комбинација, туку ќе остане на 20 место, затоа што не бил послушен пратеник. И во таа варијанта он ќе може и сам како независен кандидат, што е уште еден елемент на First Past the Post, добар, за практично ојачуваме, имаме во парламентот, ќе имаме јаки индивидуалци. Јаки индивидуалци во смисла на луѓе со реноме, луѓе што знаат за што зборат, луѓе што ќе знаат да ги бранат интересите на граѓаните. Вака со партиски листи, било да се отворени, било да се отворени, небитно, на крајот се ќе се сведува на тоа кога партијата, односно председателството, ќе реши да ги стави на вид. Значи, тоа е еден момент кој мислам дека Македонија како тема и како дилема треба да го отвори, а тоа е промена на изборниот модел во наредниот период. Благодарам. Ти благодарам, ова беше и добра најава за тоа сега што ќе следува како трета тема, имали цврсти врски меѓу народните избраници и граѓаните, за да се види како е по добро да се работи со изборниот модел. Благодарам на сите што учествуваа во оваа дискусија, бидејќи го пробивме времето и многу се изнакажавме. Јас тука ќе ја затворам оваа дискусија и ќе дадам пауза од 10 минути, продолжуваме во 13:30.